Агенцијата за млади и спорт на чело со председателот на Омче Мојсовски ги круни со најдобрите за изминатата 2020 година и на церемонија организирана според сите протоколи во спортскиот центар Борис Трајковски ги подели признанијата за спортистите и спортските работници. Очекувано меѓу најдобрите доминираат фудбалот затоа што Македонија за прв пат ки игра на Европско првенство во фудбал. Горан Пандев е прогласен за спортист на годината, додека Вероника Костовска е спортистка на годината. За неуспешна федерација е прогласена Фудбалската федерација на Македонија, а за неуспешен тренер Игор Ангеловски. На настанот, одржан вчера вечер, беше присутен и премиерот Зоран Заев. Имате искрен пријател и дека нашето присуство на оваа ваша свеченост е да ви ја потврдиме определбата на сите нас, уште од 2017 година, дека заедно со вас правиме се што е потребно спортот да биде во рацете на спортистките и спортистите. Оваа година, прогласувањето на спортистките и спортистите се организира во сенка на пандемијата во COVID-19. Заради природата на вирусот, првин удар беа спортските настани и голем број од нив беа откажани.